Овој пат екипата на Телевизија Стар се најде пред тезгата на штипјанецот Киро Берков, 84-годишен старец, кој што со години на ред ја изработува оваа дрвенарија. Вели дека има интерес, меѓутоа интересот тогаш кога им е потребно на купувачите. Повеќе детали за тоа како се ова изработува, за колку време, има ли кој што да го наследи да ги продолжи неговиот занает, ќе дознаеме од Чичко Киро. Животната девиза на нашиот соговорник, објаснувајќи зошто на своите 84 години се чувствува како младо момче, е работа и само работа. Држам се овака, ја ако не работам, не може да се држи снага, овака работиш, држи снага. Значи, тоа е рецепт за долговечен живот. А? Тоа е рецепт за живот долговечен. Е, па така. Работа одржува човек. Да. Приказната за тезгаџијата Кирил Берков ја започнуваме токму со ова, бидејќи ова што го нуди на пазарот, а тоа се дрвени лажици и останата дрвена галантерија за кујна, единствено кај него може да се најде. Кога е сезона на ајвари и подготовка на зимница, тезгата на Чичко Киро е една од најпосетените. За жал, за ваков, како што знаат да кажат повозрасните штипјани, кујнски тишлерај, наследници од младите нема. Со Чичко Киро и овој занает ќе изумре. Па, готово веќе, ама нема да. Значи не се интересираат? Па, поминаа години. Години минаа. Во меѓувреме, сонцето си го направи своето. Поголема раздвиженост помеѓу пазарните тезги. Купувачите традиционално незадоволни. Било скапо, особено за пензионерскиот буџет. Како пазарот? Како и секогаш. Како и секогаш. Пазарот е убав. Молим? Пазарот е убав и слаток и корисен и се. Па, исто според нас, платите се тие пензиичките, малку треба да ги покачат. За да има пазар. За да има, па да, за да има, па ние старите овошје ни треба, зеленчук ни треба. Пазарџиите видно расположени и од сонце, но и од потрошувачкото расположение на граѓаните. Денеска е одлично, може да кажам. Добро, добар пазар имаме, убаво време, народот излезе и добра роба се потроши. Ама треба да имаш убава роба за да трошиш. Аха. Интерес? Интерес добар денеска. Цени? Цени скоро исти, ко минатиот петок. Убав ден, убав пазар. Има интерес, а? Има. Има муштерии денеска, убав ден, сите испаднаа. Не се жалат за цена? Па, и така, и така. Има ценкање? А, пазар си мора да има. Мора, а? Мора да има. И кој е победник? Муштеријата секој победник, кај него се парите. По кои цени одделни производи се продаваа во 13 часот? Компир 25 денари за килограм, зелка од 15 до 20 денари, моркови од 30 до 40 денари за килограм, цвекло 30, спанаќ 50, тиква 20, јаболка од 30 до 40, лимон 50 денари за килограм и мандарина 50 денари за килограм.